Координативното тело по најавата за нов бран врнежи, кои на некои места ќе бидат порони и проследени со засилен ветар, препорачува до градоначалниците да ги стават на располагање сите расположливи ресурси. Меѓу препораките се градоначалниците да ги мобилизираат кризните штабови и во нив да ги вклучат представниците од ЦУК, ДЗС и МВР. Градоначалниците кои имаат потреба од дополнителна помош од технички ресурси како механизација, вреки и нафта, веднаш треба да се обратат до Дирекцијата за заштита и спасување и да ги информираат местните заедници за најавената дестабилизација на временските услови. Се препорачува и континуирано да се следи водостојот на реките, да се следи и нивото на акумулациите, единиците за локална самоуправа да интервенираат на мостовите каде има опасност од задржување големи наноси од надедените реки, граѓаните кои сметаат дека се загрозени да се обратат на бесплатниот број 195 на ЦУК, припадниците на МВР и Министерството за одбрана да бидат подготвени за интервенција, а возачите на времено да се информираат за состојбите на патните правци од страна на АМСМ. Координативното тело апелира и до местното население да помага и да се активира. Регионалниот пат кој води до рек Битола ќе биде пресечен за да се направи пропуст на водата која се заканува да го поплави селото Новаци, одлучи регионалниот кризен штаб во координација со министерот за транспорт и врски Милеана Киевски. Надведената вода на Црна река се заканува да го урне мостот на патот кој минува низ Новаци и води до рек Битола. Доколку дојде до тоа, целото село Новаци и најголемиот производител на електрична енергија во државата ќе останат одсечени, потврди градоначалникот на општина Новаци Лазар Котевски. Ситуацијата е навистина алармантна, заради недојдената вода веќе започна да се поплавуваат куќите на почетокот на селото, поплавено е повеќе наменското игралиште, а водата е дојдена скоро до училиштето, потврдуваат од Новаци. Во поплавените подрачја во Штипско-Карбинскиот регион пристигнува помош од Црвениот крст. Црвениот крст, Центарот за управување со кризи и локалните власти, делат храна, хигиенски средства, вода за пиење, кебиња, се што е потребно за населението во Карбинци. Во моментов најпотребни како помош во Штипско-Карбинскиот регион се вода за пиење и хигиенски средства. Во меѓувреме водотеците на реките во општините Штип и Карбинци се нормализираат. Водата опаѓа во реките во Кочани, Зрновци и Чешиново Облешево. Освен водостојот на Брегалница, која е на повисоко ниво, но без опасност од излевање. Градежните машини се уште се активни во санирањето на речните корита. Дирекцијата за заштита и спасување имаат ангажирано 56 градежни машини на повеќе места. Анализите на Центарот за јавно здравје од Прилеп, водата од регионалниот водовод Студенчица од во Прилеп и дел од населените места велат дека е бактериолошки и хемиски исправна. Сепак, на сила е предупредувањето водата да се преврива или да се користи во шише. Пратеникот во Европскиот парламент Милан Звер во изјава за Државната агенција МИА го осуди однесенувањето на македонската опозицијска партија СДСМ за случајот Пуч, оценувајќи го како неприфатливо и целосно недемократско. Како што пренесува МИА од Брисел, словенечкиот европратеник посочува дека опозицијата во Македонија користи методи што се целосно непознати за демократијата. Последните неколку години го следам успешниот развој на Македонија, посочува Звер, кој додава дека по изворите опозицијата користи необични потези за демократијата, вклучувајќи го и бойкотот на собранието. Најновиот скандал во кој тие сакале да ја дестабилизираат владата со нелегално прислушување на премиерот е целосно неприфатлив и непознат за демократијата. Разговарав со многу од моите колеги во Европарламентот и сите го делат ова мислење, вели европратеникот Звер во изјава за Државната МИА. Во Скопје денеска се обележани 143 години од раѓањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев. Во црквата Свети Спас беше одржана панихида, а делегации на државните институции, политичките партии, издруженијата на граѓани, општини и установи положија цвеќе на гробот на Гоце Делчев. Собраниската делегација ја предводеше подпредседателот на собранието Антонио Милошовски, а владината вице-премиерот Владимир Пешевски. Напредни фокусирани обуки на македонски лекари во 50-те врвни универзитетски клиники според Шангајската листа во областа на медицината предвидува новиот проект на Министерството за здравство. Според министерот Никола Тодоров, фокусот ќе биде на пет области и тоа на ортопедија и травматологија, офталмологија, дигестивна хирургија, неврологија и неврохирургија и неонатологија. Во секој од овие области ќе бидат испратени на едукација по тројца доктори за период од една година, а во следниот период се планира да бидат опфатени уште дополнителни области од медицината. Министерството ќе објави оглас во медиумите на кои ќе може да се пријават заинтересирани доктори кои по изборот за обуката ќе треба да потпишат и договор за лојалност.
Заканите од Европската Унија дека до крајот на месецот би можеле да го запрат финансирањето на банкарскиот сектор во Грција се нелегитимни, оцени грчкиот министер за финансии Јанис Варуфакис. Како што објави британскиот Дели Телеграф, Европската Унија ја услови исплатата на нови средства за Грција со исправнување на строгите мерки за штедење и договорените реформи, додека новата грчка влада најави откажување на програмата за помош и собствен план со кој грчкиот долг би се трансформирал во државни обврзници.